Влажното и дождливо време претходните денови создаде одлични услови за развој на болести кај растенијата. Затоа земјоделците треба да пристапат кон заштита за да не дојде до последици врз родот и вкупните приноси, советуваат експертите. Топлото вакво пролетно време, пропратено со дожд, со влага, овозможува да се развиват болести кои што ги напаѓаат самите растенија. Затоа мој совет е, моја препорака е, без разлика дали станува збор за култури од областа на градинарството, пример, еве, зелката на отворени, некои други, овоштарството, овошните растенија и така натаму, земјоделскиот производител да обрне внимание да изврши заштита на самите растенија. Заштитата најдобро е после вакво нестабилно време да се изведува во првата прилика, односно кога и времето овозможува. Значи, со смирувањето на времето, со престанувањето на дождот, кога може да се влезе по нивите, да се изврши заштита со употреба пред се на фунгициди, против болести, но и инсектициди, затоа што не само болестите, проблеми има веќе и на терен се приметува, особено и кај зелката, и голем број на инсекти. Инаку, количеството дожд секако дека е добредојдено за почвата и за збогатување на водните капацитети.